Почитувани гледачи, добар ден. Вие сте на фреквенцијата на телевизија КТВ, токму на местото во кое што секогаш има простор и минути за младите таленти од Кавадаци. Знаете дека ние сме телевизија која што нуди можност да презентираме таленти кои што нудат од себе она што е интересно, особено кога станува збор за млади и надежни талентирани музичари. До мене се две прекрасни дечиња кои што имаат доста многу да кажат за себе, но и за останатите нивни врсници, а се надавам и за целиот аудиториум кој што е во следните 30-40 минути, ќе бидат заедно со мене. Добар ден за Талија и за Никола Василови или групата Нини. Добре дојдовте на програмата на телевизија КТВ, кажете ми како сте? Добро. Добрички, уживате во вашиот летен одмор. Да. Меѓутоа, обврските од училиште малку на страна, ама вашите обврски околу групата не запира така. Не, никога. Бевте доста актуелни изминатиот период, ние са широм Македонија, ви имаше низ повеќе медиуми, со оно што е актуелно со вас. Вие сте двајца млади музичари, ќе почнеме од почеток. За гледачите добро да ве запознаат. Талија, прекрасна балерина, солистка, и детенце кој што ја сака музиката и посетува музичко училиште, Никола исто така, одличен ученик и кларинетист, така? Да. Ајде еден по еден, ајде прво Бато, може Талија? Девојките секогаш имат предност, но Бато како повозрасен, ќе му дадеме овој па, така? Да. Ајде Бато за тебе, ќе не кажеш прво во кој училиште учиш, кој одделение си и како дојде до иницијатива да бидеш љубител на музиката и да бидеш дел од музичкото училиште во Кавадарци. Пред се, јас сум Никола Василов, имам 11 години и учам во основно општинско училиште Гоце Делчо, Кавадарци. Кажи ми од колку години ја сакаш музиката и самиот ли беше иницијатор да бидеш дел од основното музичко училиште во Кавадарци или сепак имаше некој од кој го наследи талентот и ете се запиша да учиш музика? Па талентот го наследив од татко ми, бидејќи и татко ми е кларинетист. Колку што прочитав од твојата доста богата, иако си млад, доста богата биографија, кларинетот не е првиот инструмент, нели? Не. Со кој што се дружиш. Ајде малце за сите оние дечиња кои што и не се така блиски на музиката, како почна во музичко, што прво изучуваше, па како се одлучи за кларинетот? Јас на музичко се запишав на 6 години и почнав да свирам блок флейта, тоа како почетен инструмент пред кларинетот. За кларинетот, ете, ми се допаѓаше тој звук на кларинетот и го сакав. Ми беше како наједноставно ми беше интересен тој инструмент, потоа го сватив озбилно и веќе почнав се занимавам со ова. Сакаше ли ете дома, кажа дека твојот татко е кларинетист, имаше ли ете некоја желба кога дома тој вежба ли свири да почнеш нешто и ти па да направите некоја спојка да, заедно? Да, кога татко ми вежбаше, јас кога бев мал, сакав си велев, лели, јас сакам некој ден вака да бидам како него. Искусен музичар, така? Да. Кажи ми кој е твојот наставник по кларинети, задоволен ли си од тоа, колку ви посветуваат внимание? Мојот наставник по кларинет е Лазар Соколов, поздрав до мојот наставник. Тој секогаш одвојуваше време за мене, секогаш. Точно, во музичко училиште нели се учи она класична музика на кларинети, меѓутоа знаеме дека, ете, таков ни е менталитетот, но и тоа бара пазарот да се свири народна музика, модерна турбо фолк. Имаш ли желба ете во слободно време покрај обврските со музичко училиште да свириш нешто што ти е и тебе желба? Да. Ајде сега со тебе малку подоцна пак. Талија, имаш прекрасно име. За Танини малку подоцна ќе кажеме како да го доби вашата група името. Кажи ми Талија. Кој сакаше да се викаш Талија? Што значува твоето име, знаеш? Не? Имаш навистина прекрасно име. Редко барам за Кавадарци. Кажи ми сега ти кој одделение си? Учиш во Гоце Делчев заедно со Бато, така? Да. Кој одделение си? Второ, а сега ќе бидам трето.
Сега ќе бидеш трето и ти си уживаш во летниот распуст, меѓутоа го користиш и за танцување, и за пење, така? Одиш ти во музичко училиште? Не одам, ама да запишава на клавир. На клавир, значи сакаш да почнеш и да свириш, така? Кажи ми, таа спојка, музика, соло, пење, ти си ми се чини дел и од фестивалчето Ластарчиња, така? Да. Имаш настапувана таму со своја песничка? Не, сега во август ќе настапувам. Ќе ја пеам песничката Балерина. Балерина? Да. Ти си одлична балерина, со тоа и те запознавме, нели, низ медиумите. Ајде сега ќе ми кажеш ти како групата ваша го доби името Танини. Тие се првите почетни букви од нашите имења. Наталија и на бато Никола, така? Да. Добро. Ајде еве за сите оние кои што не ве следели и кои што не знаат, што понуди Танини за публиката. Имате интересно видео. Ке ми кажеш, ајде, Никола, ти како повозрасен? Ние за публиката ја представивме композицијата Шансон до Рубин, која е компонирана од француски композитор. Како ви се роди идејата да се презентира една таква композиција, класика, во време кога, нели, веќињата обично се ориентираат на некоја народна песна или на детска песничка? Јас тогаш во тој период се спремам за на надпревар во Скопје. Кога бев на музичко, наставникот ми рече, пошто мојот наставник е исто така наставникот Наталија, ми рече: Талија, ова може да ти го игра дома. Пошто истиот ритм го учели тие на балетот. Значи, бато ја свири оваа композиција, Талија ја игра, така? Од колку години Талија има желба за да игра балет? Па јас од 3 години одам на балет. Напорно ли е да се тренирате, да се биде искусна балерина? Ако се сака, не е така? Кажи ми, какви композиции повеќе ти се допаѓаат, оние модерните танци и класичниот балет? Што најмногу сакаш да играш? Сакам најмногу да играм танц. Танц. Е, сега, вие сте интересни и актуелни овој период и со една убава преработка, Две златни лири, од Каролина Гочева, еден хит кој што навистина не запира, излезе и навистина е добро прифатена и по толку години во публиката, но вие ја донесувате на еден малку по-различен начин, Никола свири, Талија ја пее. Тешко ли беше да се отпее песна која што сепак е донесена од извонредниот глас на Каролина Гочева? Лесно? Да. Ким дадеме сега простор малку на гледачите и да уживаат малку во вашата музика? Да. Ајде да ја настапиме. Малку пауза и да слушнеме што всушност Танини умеат во музиката. Две златни лири ми остави мојата баба да ме поздрави. Свадбата Само збор.
Значи, уживавме во прекрасната изведба. Мене ми интересира колку на овие млади таленти им требаше време за да се подготват. Никола, тешко ли беше да се отсвири две златни лири? Не. На почетка беше тешко, ама кога вече ја навежбавме, беше лесно. Колку време траеше ете сета таа подготовка за да изгледа песната донесена од вас така како што сега имавме можност да ја слушнеме? Аудиозаписот го снимавме во еден ден. Да, останатото вежбање ја вежбавме уште од многу давно. Дали, а колку што било напорно за бато, се надевам дека исто толку и за тебе, бидејќи не е баш лесно да се испе. Кажи ми, зошто се одлучивте за две златни лири и за Каролина Гочева? Затоа што Каролина Гочева ми е најмилената пејачка. И... Песната е интересна, популярна, да, така? Да. Ја слушаш Каролина и во останатата музика, ти се допаѓа некоја друга песна? Сите песни ги имам слушана, но сега баш не ми се сите научени. Спремате нешто ново после две златни лили? Сакаме да направиме албум со секаква музика. Прво почнавме шансон Тарбин класична, сега две златни лили етно и следната песна која сакаме да обработиме е Хавана од Камила Кабејо, поп. Да. Значи ли тоа дека вие двајца доста експериментирате во музиката? Да. А не свириш само кларинет? Не. Си имаш ли желба и за нешто друго? Покрај кларинета свирам и саксофон, тропам тарабука и блокфлејта. Ама сепак кларинетот, да, она определба која што најмногу ти лежи, така? Весело е ли е по дома, Талија, кога ете тато и вато свират си, пееш ти, мама што прави? Или таа е поддршката за вас тројца? И она понекаш. Си пее, браво, на вистина интересно и забавно во вашиот дом. Е, сега спомнавме дека си активна балерина, ке ми кажеш во кое училиште, ете колку пати во неделата одиш на балет, каде сте настапувале до сега, имате ли освоено некои дипломи, награди, има еве пред нас тука и нешта кои што ќе ги видат нашите гледачи, а кои што се символ на вашите успеси на надпреварите? Па ние бевме на многу надпревари, концерти, бев јас и на меѓународен надпревар Македонија Open во Скопје и таму го освоивме второто место. Ке кажеме во кое модерно студио танцуваш и кој твој наставник? Правен бев во клубот Венус, а сега сум во Линеа. Никола, доста освоени награди и признание имаш и ти, како музичар или кларинетист кој што го представува своето училиште на превари. Многу се, да не ги читам, да не излезе како фалба, ајде, некои што тебе на вистина ти значат, ќе ги спомнеме. Најмногу ми значи, сите ми значат, ама еден од последните е државниот надпревар во Скопје. Се вежба ли многу време? Колку време еве му треба на еден ученик како тебе за да оди на надпревар и секако да се врати со високо прво место или одлично признание со освоени сите бодови според класификацијата на музичките надпревари? Тоа зависи и од композицијата, и од дедето или човекот кој свири таа композиција. Но, еве, мене ми требаше околу некои два месеци да ги набежам две композиции. Добро, вие двајца постојано ангажирани на надпревари, на училиште. На училиште, да не прашувам, сте одлични, така? Да. Омилен предмет имате? Ајде малце сега и за училиште. Музичко предпоставувам. Не. Па и музичко, а и математика. Е, супер. Многу децата математиката баш не ја сакаат, ама добро е ти, Талија? Јас сакам физичко, музичко и македонски ликови. Браво си. Многу сакам да цртам. Да црташ? Си црташ ли во слободно време дома? Да. Што најмногу сакаш? Пейсажи, куклички? Па се цртам кучи, лето, се. Браво си. Добро, вежбате.
посетувате балет, музичко училище, сега сте на распуст. Имате ли време да си посветите на сами себе? Имате ли некое хоби? Што правите во слободно време? Кога ете, не вежбата, не свирите, се е тргнато на страна. Хоби мене најмногу што сакам да го правам е монтирање видеа. Монтирање видеа? Да. Значи нешто интересно што доколку продолжиш понатаму со музиката, ќе ти биде еден голем плюс, би можел нели сам да си режираш едно спортче па да си го измонтираш онака како што сакаш. Зошто ете таа технологија компјутерската баш? Сметаш дека е иднината за младите? Не мислиш дека повеќе пари би имало во музика? Па не, сега парите се. Ја сакам и да имам своја студио за музика. Па, не знам, ете, тоа ме да привлекува. Да. Си монтирал нешто до сега, се да. Обидуваш така? Да. Што? Кога имавме приредба во нашето училиште, јас ги натерав мама и тато од едната страна да снима со телефонот, мама од другата страна. И потоа го измонтирав тоа, тие двете заедно ги споив и тоа го измонтирав. Потоа го објавивме во нашата група. Да. Ви имате и собствен YouTube канал. Да. Имате, нели, увид колку е посетуван, што најмногу гледат вашите фанови? Па, пошто е нов нашиот канал, сега нема баш многу прегледи и посетувања. Но имаме страница која баш брзо расте, страница на Facebook. Точно. Еве сега ќе слушнат и за YouTube каналот нашите гледачи, нели ова регионална телевизија, сите кои што се интересираат за вас ќе можат нели да се информираат и да видат што ви им нудите. Дали е твоето хоби? Па јас многу сакам да возам велосипед, да се бањам. Да се бањаш. Сега снегоекот на летето и баш не почна оние високи температури. Се спремате ли вие за одмор? Па, сега ќе одиме во Будва, во Црна Гора и таму ќе спиеме неколку дена. Ќе си се изна бањата, изна сончата и со полни батерии ќе се вратите дома и ќе се спремате и за нови работи, но и за училиште, така? Пред самиот крај на емисијата, може ли да кажеме, планирате ли како групата ни нешто ново, нешто интересно? Спомнавме нели албум со на разновидна музика. Ке има и видеозапис, мисля, че ми за две златни лири, да. Ке биде тоа едно изненадување од вас, така? Да. Јас сакам сега да ги поздравам сите кои што ни го овозможија тоа. За да го снимаме тој спот, сите кои помогнаа во тоа, спонзорите. Точно. И тоа. Има и голема подршка, сепак да упатиме до вашето семејство, кое што, нели, е главна талка за вие да бидете млади и успешни музичари. Јас ви благодарам што ете и во летниот период си одвоите од вашето слободно време да бидете дел од нашата емисија која што ете. Ние секогаш ја посветуваме на младите таленти од градот, они успешни дечиња, на кои што и ние им посакуваме се најдобро. Ви благодарам и се надевам дека следната средба ќе биде промоција на сето оно што сега го најави. Ви благодарам многу. Јас сакам да ги поздравам сите оние што не гледат, мојата фамилија. Сите да бидат поздравени, секако другарчињата најмногу. Наставниците мора да не гледаат сега и да испрашуваат од септември, така? Ви благодарам уште еднаш, ви благодарам и вам, почитувани гледачи, и на крај ќе уживаме со нешто одсвирено и од пијано во живо и се надевам дека на повторна средба да ни ќе ни понуди нови изненадувања.